почитувани медиуми, почитувани новинари, ви благодараме на присуството денесно, каде што ние, како јас, како национален координатор во на здравство, во независниот синдикат на Република Македонија, имавме денеска средба по наше барање со Министерот за информатичко обштество и администрација. Голема благодарност до Министерот што најде време и место да не прими денеска на овој состанок. На состанокот се реши дека има голем број аномали во колективниот договор во врска со здравствените работници, со здравствениот административен персонал, со техничкиот персонал, кои што тие потребно аномали да се решат постепено. Значи, ние сме усогласени за понатамошните постапки, што ќе ни ги каже, што ни ги нагласи во Министерството за информатичко обштество и насоки, кај да се движиме и како да го решиме овој проблем. Уште еднаш голема благодарност до самите нив. Бидејќи во здравството и здравствените работници се донесени до маргинализација на да преживеат ден. Само за пример да ви кажам, нето плата на еден вработен во итна медицинска помош, возач или возач на амбулантно возило, економ, домаќин, е околу 20.500 до 23.400 денари плата. Како може тој вработен да го преживее денот? Како може тој вработен да го преживее месецот? Ние за тоа, како независен синдикат, ќе се бориме за овие категорија на луѓе и да се решат оние аномали од прва до четврта група според работни односи. Каде што доаѓа да првата група има поголема плата од четвртата група според сложеност на работни односи. Значи, тука сме и остануваме на фактот дека сите институции потребно е да се занимаваат со здравството, да се позанимаваат со здравствените работници, бидејќи здравството е еден вид на амортизер на обштеството. Подобро е да го гаснеме огонот додека жари, а потешко е додека ќе се направи пожар, бидејќи здравствените работници не може да го издржат месецот, не може да го преживеат денот. Како тие здравствени работници ќе им даваат нега на пациентите и на другите пациенти што доаѓаат во здравствените установи. Затоа ги замолам уште еднаш институциите да се реши проблемот на здравствените работници. Значи, ние застануваме на фактот дека ние во септември, ако не се решат овие работи, ќе бараме протест, каде што бараме 30% покачување на платата на овие здравствени работници. Кога може некои на други вработени да им се покачува 30% платата, значи ние се осеќаме како дискриминирани во ова општество. Луѓе кои што целиот живот тргнале во науката, луѓе кои што се грижат за здравјето на самите луѓе кои што живеат во ова општество, дојдени се на маргинализација, како може да го преживеат месецот? Мора да им се помогне на овие луѓе. Мора. Ако не, во септември кажувам дека има масовни протести поддржани од сите синдикати и масовни протести од сите вработени здравствени работници, од хигиеничар до доктор, еднашка за секојаш да се реши состојбата во здравствениот систем од државата. Ви благодарам. Колку се имаат под минимално протест според тие коефициенти, кажавте група 1, група 4? Значи, законски не е. Значи, дојде со зголемување на минималната плата на некои да немаат покачување, како што се пример здравствената администрација, книговодители, сметководители, благајници, исто така техничкиот персонал, економски, домакините, возачите. Они всушност со ова немаат покачување никакво. Всушност дојде до покачување на категорија на луѓе кои што има под минималната плата, ја стигна се минималната плата од 20.000 денари, и всушност на нив им се зголеми плата. Додека другата категорија на луѓе е покачувањето минимално, енормно. Со то покачување не знам дали може да платат автобуска карта за да стигнат на работа. Затоа правиме апел, помош на оваа група на здравствени работници. Се работи за група на вработени. Јас сум задоволен од денешната средба, затоа што успеавме на оваа денешна средба да разграничиме некои работи, како на пример негователите и болничарите беа ставени во помошен технички персонал, а треба да се водат како здравствени работници, и тоа од наредниот период ќе гледаме да почне да функционира,
А што се водат како здравствени работници, автоматски треба да биде и коефициентот нив поголем, што значи веќе нема да бидат во на категорија на минималец, него ќе бидат во категорија каде што секое покачување понатамошно на платите во здравството ќе имаат и тие покачување. Една друга работа само сакам да кажам. Во здравството постојат здравствени работници и медицински персонал. Значи денеска беше акцент даден исклучиво на здравствените работници кои што до денеска се водеа како помошен технички персонал, што не е во ред. Негователките кои што први влагаат кај пациентот, исто и болничарите, беа понижени до сега, беа маргинализирани, затоа сега јас велам дека сум задоволен од денешната средба, успеавме барем нив да ги дистанцираме од минималецот. Сега понатака останува на работодавачите дали ова од денешната средба ќе го прифатат и ќе го внесат во нивните документи или пак ќе си ја продолжат работата како што ја работеа до сега, да не ги признават како здравствени работници, него да бидат помошен технички персонал, што не е во ред. Добро. Може ли да ми кажете дали до сега и тоа со министерот за информатичко општество разговаравте, а сте биле на средба до сега? Видете, вака сега ќе ви кажам. Видете, вака сега ќе ви кажам. Околу разговорите со министриве, ние добивме насоки, јас лично, со предпоставените кај нас, со некој од раководителите, дека Министерството за информатичко обштество е директно вешано во работењето за овие категории на вработени во здравство. Меѓутоа, излезе дека Министерството за труд и ствари Министерството за информатичко обштество само ни даде насоки во кој правец треба ние да се движиме. Иако имаме поднесено барање до Министерот за финансии, јас лично имам поднесено барање, на 13.7. до ден денеска немам никаков одговор од него. Исто така имам и до Министерот Меджити за здравство, поднесено неколку барања, исто и од кај него немам никаков одговор. Значи сега ќе дадеме акцент и ќе вршиме притисок на Министерството за финансии и Министерот за здравство, каде што треба другите проблеми кои што се јавени во здравството, дали е во терцијалното, дали е во секундарното здравство, не е проблем, нема никаква улога, тие проблеми мора да се решат. Значи, ако одиме прво за вработувањата, еве кај нас за во гериатрија, ние имаме околу 50 луѓе вработени по договор, од кои некој од тие вработени веќе 3, 4, па и 5 години се по договор. Зашто не го прифатат овој од парламент, парламентарците, законот што го предложија од левица? Наместо до 5 години да бидат под договор, дека бидат 6 месеци. Некој не може со староста нивна, не може да оствари ни минимална пензија, не може да оствари ни стаж од 15 години, работен стаж. Како тој човек може да преживе кога ќе отиде во пензија? Затоа ние сега велиме, прво, овдека ја завршивме нашата работа за здравствените работници, до сега што беа помошен технички персонал, сега ќе се ориентираме на Министерот за финансии и Министерот за здравство. Каде што треба Министерот за финансии да даде налог за подхитно да се вработат луѓе во, не само во гериатрија, каде што има мањак персонал, него и во другите здравствени установи, другите болници. Имаме ние болници, контакт имаме со други болници, каде што имаат многу мал број на вработени по договор. Петорица. Зар не можат за тие петорица да најдат финансии за да им дадат договор, дали на определено време или дали на неопределено време? Нека има плаќено и за нив персоналец да може да остварат пензија. Затоа велам дека сега овој акцент го префрламе на Министерот за здравство и Министерот за финансии. Ќе видиме понатака што ќе се дешава, за све ќе бидете благовремено информирани. А за септември, доколку не најдиме заеднички јазик со Министерот за финансии и со Министерот за здравство, им кажуваме уште од сега дека ќе има жешка есен. А по тоа жешка есен се знае дека протести од вработените во здравство, а пошто има големо незадоволство, колку што знам, и во полиција, и тие се незадоволни со платите, ќе имаме значи заеднички настап на протестите што ќе бидат на есен. Полиција и здравство.